Цените на горивата на чекор до рекорд. Од вчера повторно во скок за 2 динари. Граѓаните се жалат дека цените на горивата секоја недела се покачуваат, а тоа се одразува на нивниот џеб. Такси превозниците незадоволни, велат дека не може да постигнат да си ги платат давачките, а нивните корисници пред легување прашуваат дали имаат попуст за возењето. Ово е неможна работа. Значи секоја недела да се покачува по 2 динара, 3 динара, ово не иде крају више. Со тоа се поскапува и услугата за граѓаните? Па сигурно, се се поскапува и другите прехранбени продукти, не само, да кажем, горивото, ево, и такси многу ослабе, исто, не да се жалиме, него вам кажеме, скапо е. Се одразува на наш джеб. Не можеме да постигнеме со давачките прво да ги платиме, каму ли горивото 71 денар. Значи, тоа е немогуќе. Се одрази за нас порентабилно, ама со оглед на ситуацијава, за муштериите ќе биде полошо. Така да подобро не. Цените на нафтата и бензините непрекинато растат секоја недела, вели за телевизија 24 Мичо Стојановски од Синдикатот за сообраќај и врски при ССМ, а тоа ќе значи дека транспортните претпријатија кои возат локален и републички сообраќај ќе треба да се заклучат. Стојановски вели дека работниците едва составуваат крај со крај, а тоа се одразува на нивниот животен стандард. Во Гранскиот синдикат за сообраќај врски при Сојуз на синдикати на Македонија има неколку државни, градски и приватни компании кои се соочуваат со големи тешкотии во набавката на нафта и нафтени деривати, а тука морам да ја кажам и железница, значи влеча, транспорт, затоа што поголемиот дел од пругите се одвиваат со дизел локомотиви кои трошат енормно количество на гориво. Од регулаторната комисија за енергетика за телевизија 24 велат дека цените на нафтените деривати се берзански производ чија цена се формира од понудата и побарувачката и дека земјава има најповолни цени на нафтените деривати во споредба со регионот. Последната одлука на регулаторната комисија за енергетика со која се врши зголемување на малопродажните цени на нафтените деривати е резултат на зголемените берзански цени од изминатата недела. Само 2 денари не делат од историски највисоките цени на дизело што сме ги имале во земјава. Цената на горивата од полнок се зголемија за 2 денари по литар, а со одлуката се врши зголемување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 2,84%.